за младите подобро да се вклучат во структурите на општеството, прво тие треба да бидат слушнати. Кај нас 7 од 10 млади, според истражувањата, велат дека никогаш за ништо не биле прашани од локалните или од централните државни власти. Токму ова се едни од главните причини поради кои кај младите во земјата превладува апатија и немотивираност, односно се незаинтересирани за многу општествени процеси, вели Сотир Габеловски, подпредседател на Националниот младински совет. Во моментот се работи на нов закон за младинско учество и младински политики, бидејќи постоечкиот од 2020 година бил со бројни недоречености и не ги дал посакуваните резултати. Инаку законот би донел младите да учествуваат во процесот на креирање на политики, како на локално, така и на национално ниво, да го кажат своето мислење, особено за прашањата кои што нив лично ги засегаат, преку институционалните механизми кои што ги нуди законот, и би имале каде квалитетно да го поминат своето слободно време, каде да се образуваат неформално, каде да учат и творат преку младинските центри, и истовремено да се влие врз креирањето на националните политики. Иако со досегашниот закон беше предвидено во секоја општина да се воспостават локални младински совети, во добар дел од нив тие воопшто не се формирани, додека во само 11 општини низ државата функционираат младински центри. Она што го работиме сега е во консултација со младите изнаоѓање на решенија за како да се надминат овие предизвици и да успееме да ги воспоставиме овие основни механизми за вклучување на младите и основни механизми за поддршка на младите. Треба да придонесат кон креирање на политики и на програми кои што би понудиле некаква надеж на младите да останат во нашата земја. Ако претходно економската ситуација беше главната причина зошто граѓаните па и младите се иселуваат од државата, сега причините за тоа се променети. Главните причини зашто младите заминуваат од државата се лошите услови, односно системска поставеност, лошо образование, здравство, лоши услови за живот и недоволна институционална посветеност на државата за надминување на нивните проблеми. Според некои истражувања, 7 од 10 млади би се иселиле надвор од земјата. За жал, во последните години се зголемува бројот на млади кои што никогаш не би се вратиле назад, но генерално причините за иселувањето веќе не се само економските причини и вработувањето, сега веќе зборуваме на малку повисоко ниво за општ поширок квалитет на живот, кој што опфаќа и социјално дружење, и култура, и домување. Кога зборуваме за иселувањето како долгогодишен и горлив проблем, тука мора сериозно да се работи, да се направат драстични промени, за да можеме овој процес, овој несакан процес, барем малку да го блажиме, затоа што да го запреме тоа тешко дека ќе се случи. Младите како причина за незадоволство случувањата во државата ги посочуваат и партизираноста на општеството, вработувањето не по принцип на заслуги, туку по принцип на блискост до одредена политичка партија. Затоа, идејата велат од невладиниот сектор е воспоставување на програми кои ќе ги задоволуваат основните потреби на младите, односно ќе има возможен потенцијал за развој и успех во земјата, односно квалитетно вработување, домување и образование. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Драјковски.